Добар ден, Македонио! Добар ден, слободарски граѓани! Убаво е чувството кога си помеѓу своите, помеѓу луѓето кои се определија за вистинската страна, за страната на вистината за Македонија. Најпрво сакам да упатам честитка до влашката заедница по повод 23 мај, денес денот на влашката заедница, националниот ден на Власите во Македонија. Тие денес се тука помеѓу нас, заедно со нас Македонците, Албанците, Турците и сите останати граѓани кои што сме собрани овде и тука протестираме. Тука сме сите политички партии од опозицијата, тука сме граѓанските здруженија, сите оние граѓани кои што се спротивставуваат на погрешните политики на Никола Груевски и власта на ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ. Тука сме и протестираме. Протестираме и да му кажеме сите заедно во еден глас: „Збогум, Никола!“ Сега ќе се обратам директно до Никола. Зошто збогум, Никола? Збогум, Никола, заради уништување на слободата, на демократијата и на волјата на граѓаните. Збогум, Никола, заради окупирано судство, монтирани судски процеси и политички затвореници. Збогум на тебе, Никола, и на твојата фамилија, заради местени тендери, криминали, корупција, кражби, собирање нарач од граѓаните, уништување на народот, испумпување на милијарди евра надвор од државата. Збогум, Никола, заради иселување на 300.000 млади луѓе, кои што ги оставија своите семејства и ја напуштија татковината. Збогум, Никола, затоа што синдикатот го направи да те чува тебе и твојата влада, наместо да и чува работниците. Доста ни е од твојот лажен патриотизам, пазарењето со името, раскрчмувањето на националното богатство и на капиталните објекти. Доста ни е од твоите задолжувања со кои што ги оптовари сегашните и идните генерации. Доста ни е од твоите уцени и закани врз државната и јавната администрација. Доста ни е од казните кои ги вршиш врз бизнис заедницата. Е, токму затоа, Никола, ние не отстапуваме. Тие ќе бидиме секогаш тука, се до онај момент, додека ти и твоите пајташи не ја напуштите оваа зграда и сите институции. И уште една порака, кога ќе ги напуштите, ќе одговарате. Ама ќе одговарате за сите злодела што ги направивте во изминатите 9 години врз сопствениот народ. Токму затоа упатуваме порака. Готово е. И од Битола, и од Охрид, и од Кичево, и од Струга, и од Тетово, и од Гостивар, граѓаните дојдоа по своето, дојдоа по слободата. И затоа цела Македонија ти порачува: Збогум, Никола!